Политичкиот аналитичар Арсим Зеколи оцени дека напредокот на Албанија кон Европската Унија е џиновски и без преседан во регионот на Источна Европа. Говорејќи во емисијата Дебата 21, Зеколи потенцираше дека овој напредок треба да се гледа во историски контекст и во споредба со тешката состојба во која се наоѓаа албанците во 1991 година. Да се красоим, пикници ниминаче на një, кога ќе në Shqipëria, кога ќе në si shqiptar, kjo është vërtet një hap gjigant, pa asnjë presedan, kudo në Europën lindore. Pasi që në gjendje ka qenë edhe në Rumuni e vështirë, edhe në Rumuni, edhe në Baltik, kudo ka qenë vështirë, por askund në aq mënyrë dramatike, si që ka qenë qendja jonë e shqiptarë. Во однос на Македонија, аналитичарот Арсим Зеколи предупредува дека Европската Унија повеќе не комуницира со главните лидери на нашата држава, ниту со Мицкоски, ниту со Филипче, ниту со Силјановска, ниту со представниците на албанците. Според него, ЕУ испраќа директна порака на граѓаните дека проблемот не е со Бугарија или Грција, туку проблемот треба да се решава со самиот Брисел. Зеколи вели дека земјава се изолира како резултат на создавањето моноетнички доминантен национален сојуз и дека ЕУ веќе ги третира Македонија и Србија како посебни случаи, држејќи ги надвор од главните политички процеси во Европа. Тани, ky komunikim nga Brukseli nuk komunikojnë më me as me Mickovskin, as me Filipçin, as me Silanovskin, po as me shqiptarët. Kjo ju drejtohet qytetarëve, se ju nuk keni problem as me Bugarin, nuk keni problem as me Greqin, nuk keni problem as me Brukselin, ju keni probleme vetvetën. Kjo është porosia e keni topin mundi të luni dribling sa të doni. Porosia e qartë është se ju jeni të izoluar. Keni kërkuar kësi mënyre, keni votuar për këtë mënyrë, keni krijuar bashkim kombëtar monoetnik dominant në rregull, nga Bashkimi Evropian do përgjigjemi në raport bipartijak me shumicë absolute të dy grupacioneve kyçe, djathtiste dhe majtiste, e rezervuar ekskluzivisht për Serbinë edhe për Maqedoninë. Edhe ishte pranim. Ju dëshironi të izoloni veten, ne do plotësojmë dëshirën. Lajmërohuni kur të është më tepër vonë. E tani më është më tepër vonë. Во врска со пораките на амбасадорот на ЕУ во Скопје Рокас дека земјата треба да постигне консензус за уставните измени, Зеколи вели дека повиците на амбасадорот се задоснети, бидејќи според него во 20 месеци ангажман во Македонија, Рокас најмногу се ангажирал да ги брани интересите на Грција наместо на ЕУ. Според Зеколи, пораките на амбасадорот се повеќе насочени кон тоа да не се чепкаат интересите на Атина, и тоа на штета на албанците или бугарите.